Во врска со прилогот на ТВ Стар, објавен на 7 мај, во кој тема беше заштитата на животната средина од страна на Пейпер Мил, денес со појаснување до јавноста се огласија од компанијата. Пейпер Мил работи целосно согласно постојните закони, а интегрираната еколошка дозвола издадена од надлежното министерство. Пейпер Мил целосно ги почитува законите и одлуките на надлежните органи, во чија насока е инсталирањето и пуштање во работа на така наречениот вреќест филтер со најсовремена технологија за чист воздух. Веќе се извршени мерења од страна на акредитирана лабораторија и наскоро се очекуваат анализите од мерењата кои комплетно ќе и бидат достапни на јавноста. Пейпер Мил интензивно работи на третата и последна фаза од пречистителната станица за води. Со досегашните 450.000 инвестирани евра, параметрите на прочистувањето се подобри, а квалитетот на водата која се испушта се контролира во секој момент. Добрите резултати од мерењето се потврдени и од надворешна акредитирана лабораторија и тие се далеку под дозволените вредности. Пейпер Мил ја превзема одговорноста за одржливо еколошко работење, што е процес кој постојано ќе го следи производството. Стои меѓу другото во појаснувањето.